Но велам не е прв случај, ние знаеме многу и поморбидни случаи. И затоа велам дека треба да се работи, да видиме од каде потекнува тоа. Од каде потекнува тоа зло под наводници кај некој што тоа го направил. Да се работи и со тие, да се види, да тоа го спомнав од земјање на родителско право. Затоа што ако некој расте каде што насилството се одобрува, или ако е жртва на насилство, имаме случаи голем број каде опресираниот опресира. Затоа велам треба да копнеме подлабоко, за да можеме да дојдеме до причината, дел од тоа ги знаеме, но уште велам како што истражуваме дополнително и да се работи и со тие што тоа го направиле. Последиците кај жртвите се страшни. Кога ќе имате вие стратегија, тоа ќе подразбира стратегија во образование, стратегија на национално ниво, промена во курикулумите, промена во педагошките мерки, соодветни санкции, што сега се предлагаат, а тогаш ќе може да зборуваме за да е континуиран процес на решавање на овој горлив проблем, како што го решија многу држави, каде што се воведе општо корисна работа за насилниците, кое што јас исто така се залагам за тоа што вие не можете само со санкција да го направите. Значи, ако една мерка воведете, не може да се реши целокупниот проблем. Социолошкиот дискурс подразбира низа фактори кои што се причина, но и повеќе решенија за да дојдеме до клучното решение како да го ресоциализираме и насилникот, но како да го вратиме во нормални општествени текови и оној кој што е жртва на тоа меѓуврсничко насилство. Да се најде механизам како барем 5 минути од часот ќе се зборува за вредностите. Ако ги вратиме ние вистинските вредности, ќе ги вратиме на некој начин и доброто однесување. Она што се добри примери, треба да ги превземеме, да ги прилагодиме на нашата културна средина. Од аспект на давање на награда за најљубезно дете. Тоа е во Шведска еден одличен модел. Семејството нас ни е клучен фактор од каде што дисфункционални семејства каде што има некој тип на девијација во 90% од случаите, меѓутоа како да се работи со семејството. Замислете вие семејство каде што е дисфункционално, уште да му дадете парична казна, не сте направиле ништо. Треба работа и со семејството, работа со насилникот, со жртвата, наоѓање на заеднички модели